почитувани Битејан Китев и СДС не престануваат да ги поценуваат Кавадарчани. Секој дневните пресконференции кои ги држи Китев се само доказ дека тоа е единствено што сака е медиумски да се експонира, а ништо да не реализира. Китев и СДС нема ниту еден реален проект кој може да го понудат на Кавадарчани и Кавадарци за подобрување на квалитетот и стандардот на градот. Неговата цел е да се догребе до функција и моќи, исто како неговиот партијски шеф Зоран Заев. Неговата најсилна страна е лагите кои се труди да им ги продаде на Кавадарчани. Но тоа не поминува кај граѓаните на Кавадарци. Без идејността и деструктивната политика, сите ја видовме од нивното владење и доста е. Кавадарчани својот став за Битејан Китев го кажа на претходните локални избори во 2013 година. И кажа не. Со што се види што мислат Кавадарчани за него? Истата одлука ќе го дочека и на престојните локални избори на 15 октомври. Благодарам.